Добар ден, криптоентузијасти, да си повториме денес, ке имаме едно многу битно видео, каде што ќе разговараме за најосновната водилка на нашата работа, а тоа е Bitcoin халвинг циклусот. Односно, ова е презентација која што ја спремаме за CryptoHub Малта на 15 јануари, така да ако некој од вас е овде, повелете слободно приклучете ни се, значи ќе биде доста интересна вечер. Каде што сакаме да покажеме, значи тоа веќе го имаме направено на нашиот канал, но ова е како презентација која што има многу понови, да речеме, податоци и би било добро и за нашите членови, посебно новите членови, да го погледнат ова како дел од нивната најосновна обука кога станува збор за крипто и инвестирање, затоа што без да го знаете биткоин циклусот влегувате слепи во ова поле. Така да ова е нешто што мора да го знаете пред било што да превземете во ова поле моментално. Со тоа што овде ќе ги обработиме најосновните работи, значи знаете и сами зошто нашиот канал е посветен буквално на оваа работа, на следење на биткоин циклусот, на следење на овие технологии, вклучувајќи го биткоин како и нормално останатите криптовалути, затоа што оваа технологија дефинитивно го редефинира целиот свет, така да ваков тип на механизам кој што е нескршлив, целосно заштитен, транспарентен во исто време и нормално immutable, односно не може да биде спречен, баниран, одземен од вас, е нешто досега невидено со кое што светот допрва ќе треба да се соочи кога ќе дојдеме до масивна, односно на целосна адаптација во светот. Со тоа што денес ќе разговараме, како што веќе кажавме, првенствено за неговиот циклус, односно што истиот представува, од каде доаѓа, нели сите основни работи кои што треба да ги знаеме за истиот, потоа ќе разговараме за корелација на овој циклус со алткоините, значи како е истиот поврзан со алткоин сезоната и зошто ни е толку битен, затоа што ние буквално нашето инвестирање го засноваме на овој циклус како една од главните водилки кои што не водат во овој пазар и последно е дали ќе имаме промена поради доаѓањето на институциите, нешто за кое што ние сме разговарале претходно, но нели сега малку ќе го објасниме за оние кои што се потенцијално нови во нашиот канал. Така да верувам дека ќе ви се допадне оваа презентација, со тоа што прво ќе почнеме со што е биткоин халвингот, зошто е толку битен, од каде доаѓа нормално. За да можеме да го направиме тоа, нормално прво треба да објасниме која е поентата на самиот халвинг. Така да во основа знаете и сами поголемиот дел од вас веќе барем ова го знаат. Станува збор за децентрализирана мрежа, каде што кога еден човек на друг сака да му прави одредена количина на капитал, да му прати во трансакција, значи ваквата трансакција започнува со иницирање на самата трансакција од еден до друг човек и праќање на овој биткоин, кој што потоа е превземена од мајнерите. Значи тоа се овие машини кои што ги процесираат и верификуваат трансакциите во биткоин и сите овие трансакции нормално не само една, туку повеќето трансакции кои што се наоѓаат во овој дел во пазарот, потоа се запишани во еден блок, а ваквиот блок нормално го добива како право да го запише мајнерот, односно онаа машина која што успеала најбрзо да ја реши алгоритмичката загадка. Со нејзиното запишување практично она ја добива и наградата на биткоин која што ја добивате со запишување на еден блок. Односно во оваа ситуација, сега моментално таа награда е 3,125 биткоини и нормално откако истата ќе биде запишана, ваквото запишување на новиот блок се корелира со останатите мајнери низ целата мрежа и сите го запишуваат истиот блок. На тој начин вие имате финализирање на една трансакција и нормално ваквото финализирање значи дека капиталните средства од едната сметка се префрлени на другата сметка. Транспарентно, единствено и децентрализирано. Со тоа што е решавањето на загадката, значи онаа машина која што најбрзо ќе реши оваа загадка, добива практично право да го подигне, тоест го добива биткоинот кој што е како награда за запишување на еден блок. Тоа е инсентивот, значи тоа е причината поради која што моментално мајнерите се напреваруваат да запишат еден блок и поради која што моментално гледаме толку многу компании кои што огромни суми на пари инвестираат за подобри машини, подобри копачи со цел да можат да ги добијат овие награди. Со оглед на фактот дека еден биткоин моментално е околу $100,000, замислете 3,125 е наградата за запишан блок, а еден блок се запишува на секои 10 минути, што не води до генерално целиот халвинг механизам, кој што практично е направен на секои 4 години, односно на секои 210,000 блокови, што значи дека секои 10 минути отприлика се запишува еден блок и отприлика, значи не е точно 4 години, нешто помалку од 4 години, откако ќе се направат 210,000 нови блокови на биткоин мрежата, се прави халвинг на наградата.
Односно, ако наградата во почетокот од 2009 година до 2012 година била 50 биткоини за запишан блок, во 2012 истата била преполовена на 25, во 2016 преполовена на 12,5 и во 2020 година преполовена на 6,25. Со тоа што последниот халвинг, кој што го имавме оваа година во април, истата беше преполовена на 3,125. Тоа е последниот халвинг во април 2024 година. Доколку го погледнеме ова на, да речам, генерално ниво од сега па натаму, на секој 4 години до 2140 година ќе имаме халвинг и на секој од овие халвинзи ќе се преполовува наградата на биткоинот. Што значи, автоматски, за разлика од, да речам, доларот, кој што моментално наместо да се намалува неговата количина на пазарот, истата се зголемува, автоматски, кога одредено добро, знаете дека тоа е основата на секоја економија, кога одредено добро е барано на пазарот и луѓето имаат голема побарувачка за ваквиот продукт, колку помалку го имаме овој продукт на пазарот, толку повеќе неговата вредност ќе расте, што моментално гледаме дека јасно се одразува на цената на биткоин. За разлика од тоа, обратно, колку повеќе се зголемува одредено добро на пазарот во количина, нормално дека неговата вредност ќе се намалува. Со тоа што гледаме дека и според тоа тоа се одразува и многу во неговата награда. Така да, ако вие приливот на ова добро на пазарот го намалувате на секој 4 години, со тоа што следниот халвинг ќе биде во 2028 година и ќе имаме 1,562 биткоини за секој блок, автоматски неговиот интерес уште повеќе расте, затоа што неговата вредност уште повеќе расте. Нормално, никој од нас нема да биде жив во 2140 година, кога конечно ќе запре оваа халвинг награда, но да не заборавиме, сега нормално овдека доаѓаат прашањата, а што потоа, иако ова е далеко после нас, значи да објасниме, идејата била на Сатоши Накамото, без разлика дали е поединец или тим, дека доколку стигне до 2140 година, понатаму истиот ќе може да функционира од fees. Затоа што вие кога запишувате блок, ја добивате наградата од така речено запишувањето на блокот, но дополнително добивате и фи кој што го плаќа човекот кој што го праќа овој биткоин за да ја реализира оваа трансакција, кој што исто така овој фи, значи оваа цена на трансакцијата доаѓа во сметката на мајнерите кои што ја запишуваат оваа трансакција. Така. Што значи, што можеме да заклучиме овдека? Од досегашната ситуација каде што сме имале прво 50 до 2012, па потоа сме имале 25 до 2016, па 12,5 до 2020 и сега моментално сме на од 6,25, само што влеговме во 3,125 биткоини за блок, гледаме дека масивно се намалува инфлацијата. Инфлацијата е практично во оваа ситуација клучен елемент, затоа што со секој халвинг гледаме дека дупло се намалува вредноста на инфлацијата. Инфлацијата е практично колку нов продукт влегува на пазарот, во оваа ситуација биткоин нормално, и колку е нели помала инфлацијата, нормално толку практично постабилна е цената и уште повеќе расте. Што значи дека дел од овој механизам кој што ни помага за да реализираме се повисока и повисока цена, кој што е неминовен, е токму халвингот. Затоа што кога вие инфлацијата, односно приливот на ова средство го намалувате за половина на секој 4 години, како часовник, автоматски вие практично направите да има уште помалку продукт на пазарот, а со тоа уште повеќе да се бара неговата, така речено, вредност да се бара да се купи, затоа што автоматски колку повеќе неговата вредност расте, нормално луѓето сакаат да го чуваат за да го зголемат своето портфолио или во многу голем дел од случаевите и да го зачуваат капиталот кој што веќе го имаат. Така да автоматски овој инфлационен момент е една од главните карактеристики кои што моментално помагаат на биткоин да биде побаруван на пазарот. Инфлацијата се намалува за половина на секој 4 години. Со тоа што моментално истата од 1,7 се намали на 0,8. Се разбира 0,85. Значи, вие имате ситуација во која што од сега, од април, па натаму, биткоин има инфлација помала од 1% на годишно ниво. Тоа значи дека помалку од 1% од вкупната количина на во оваа ситуација на биткоин ќе влегува на годишно ниво на пазарот. Што е одлично, затоа што ваков тип на инфлација ни покажува дека се помалку и се помалку од овој продукт ќе биде достапен на пазарот, автоматски колку помалку продукт влегува на пазарот, толку повеќе неговата вредност ќе расте. И тоа јасно можеме да го видиме. Погледнете, после секој халвинг во оваа ситуација, последните 4 халвинзи нормално, можеме да видиме голем раст на цената буквално поради тоа, затоа што побарувачката на овој продукт и понатаму расте, а нормално соодветно е
прилагодена на халвингот во моментот кога се намали оваа награда за половина и автоматски многу повеќе расте неговата вредност. Истото сме го виделе во 2012, истото сме го виделе во 2016, истото го видовме во 2020, истото сега моментално го гледаме во 2024, каде што цената енормно порасна после халвингот ако погледнеме историски. Со тоа што не е само овој дел од халвингот битен, значи битен е целиот циклус, каде што можеме да видиме дека синхронизацијата на биткоин халвингот ги гледаме низ целиот циклус, не само во растот на цената. Погледнете. Значи во досегашниот циклус, оваа долна табела, можеме да видиме дека од дното, точно дното на самиот циклус ни практично овозможува да видиме како изгледа понатаму целиот циклус во однос на временски интервали. Погледнете. Од дното во секој циклус потребни биле од 16 до 18 така речено месеци за да добиеме халвинг, така погледнете. Значи тоа било исто во првиот циклус во 2014 до 2016 година, вториот циклус ова е 2012 до 2014, овдека е од 2016 до 2017 и овдека е од 2020 до 2021. Така, значи точно имаме од 16 до 18 месеци до следниот халвинг, од дното до апсолутниот врв во два наврати до сега сме имале, значи точно 35 месеци биле потребни за да направи врв од апсолутното дно во тогашниот циклус, со тоа што и од еден до друг циклус имаме точно 47 месеци. Сега, нели, еден месец плюс минус не менува многу на 4 годишен циклус, каде што еден 4 годишен циклус представува точно халвингот, а во оваа ситуација гледаме дека и дното и врвовите се точно на 4 години. Повторно, плюс минус 1 месец не менува многу, но на досега 12 години, 3 циклуси, гледаме целосна синхронизација и на дното, и на врвот, и на халвингот. Што значи дека целосно е синхронизиран овој, да речем, циклус во однос на неговите дна, во однос на неговите врвови, во однос на неговите халвинзи. Автоматски ова е единствениот циклус кој што има толку прецизен механизам за, да речеме, утврдување на тоа кога очекуваме да имаме дно, а кога очекуваме да имаме врв во истиот. Така да, иако нормално не можеме да бидеме 100% сигурни дека ќе продолжи и понатаму, да биде истата ситуација, но со оглед на фактот дека имаме алгоритмичен, претходно веќе одреден циклус на халвинг, автоматски од прилика, иако можеби нема да биде на точните временски интервали, многу поблиску можеме да утврдиме кога да очекуваме пат, кога да очекуваме раст на цената на биткоин, за разлика од било кој друг циклус во светот, кој што има многу повеќе фактори, многу повеќе причини за неговата промена во една или во друга насока, и тоа ќе го покажеме нормално, со тоа што чисто да видите во делот со инфлацијата, зошто е толку битна, еве како изгледа инфлацијата на долг рок на одредено капитално добро, тоа е зелената тоалетна хартија која што ние нарекуваме долар, каде што можеме да видиме кумулативната, значи тоа е она што вас не ви го кажуваат. Вас ви велат, ама 2% инфлација на годишно ниво. Да, но тоа 2% инфлација на годишно ниво се акумулира. И од 1910 година до сега, до 2022 година, значи инфлацијата на доларот кумулативно стигнала до 2923%. Тоа значи дека кумулативно, ако погледнеме, се зголемила огромна количина на тоалетна хартија испринтана и пуштена на пазарот, пак ќе напоменам, значи 2923% или околу 290 пати се зголемила во оваа ситуација инфлацијата на доларот од неговото, да речем, иницирање во 1910 година до денес. И еве што тоа предизвикува на неговата вредност. Значи, кога имаме постојано принтање на тоалетна хартија во боја, во оваа ситуација зелена, дополнително неговата инфлација постојано расте, а неговата вредност се намалува. Автоматски ние имаме ситуација во која што преку времето од 1910 година, кога истиот бил инициран, оваа кумулативна инфлација успеала да намали вредноста на доларот до 99% од неговата вредност во 1910 година. Еве колку значи инфлацијата, се разбираме? Каде што инфлацијата на доларот за жал расте, не се намалува. Можеме да видиме дека темпото на почетокот било многу благо, за разлика од тоа како се развија после 1970 година, ова е онаа нафтена криза која што ја има во тој момент, ембаргото од арапските држави, како и да е. Што можеме да забележиме? Дека инфлацијата постојано расте, и тоа дебело. За разлика од тоа што можеме да видиме кај биткоин, можеме да видиме дека инфлацијата се намалува, и тоа дебело. Значи, тоа е разликата.
каде што доларот и понатаму ќе продолжи да паѓа, како што гледаме темпото воопште ниту се забавува. Значи оваа мала така речено корекција која што гледавме овдека беше затоа што овдека во последните, да речем, од 2019 до 2021 година за 2 години успеа да испринтаат 60% од вкупното количество на тоалетна хартија во светот, пак ќе кажам ставнува збор за доларот, во само 2 години. Замислете колку голем, погледнете инфлација. Замислете колку моментално е девалвирана таа валута. Така, и продолжуваат да го прават тоа и понатаму. Значи, овој 1% на вредност на доларот и понатаму може да биде девалвиран уште дополнителни 99%. Не се секирајте, оставете им време и ќе го направат и тоа. Така, значи, тоа е разликата. Разликата е во тоа што инфлацијата на биткоин се намалува за половина секој 4 години, а инфлацијата на доларот, значи, експоненцијално расте. Неминовно е кога сето тоа ќе колабира. Не е само доларот, овдека и еврото, овдека и јенот, и јуенот, и рублјата, и канадскиот долар, и австралијанскиот долар, и македонскиот денар. Значи сите овие системи се буквално само прашање на време кога ќе имплодираат, затоа што се неодржливи. Целиот свет, финансискиот систем е една голема шега, значи еден вид. Така да прашање на време кога истиот ќе колабира, поради тоа што, нели, нашите банкстери и политичари имале паметна идеја да го извадат финансискиот систем од неговата стабилна значи фаза каде што истиот прво бил, нели, корелиран со златото, каде што самите валути немале инфлација, но затоа што не им одговарало да не може да принтаат пари, го извадиле нормално од ваквата стабилна фаза, каде што бил корелиран со цената на златото и моментално еве го резултатот, имаме енормна инфлација и намалување на вредноста на овие валути, која што вас ви го зема богатството. Они може да испринтаат кога сакаат пари, а тие пари и вредноста ја крадат од вас. Со ново принтање на пари на годишно ниво, како што гледате и сами, 2% нова количина на банкноти пуштена на пазарот секоја година и вас ви кажуваат како тоа е нормално. Не е нормално. И еве уште еднаш да видите јасно два типа на, да речем, циклуси, каде што овдека го земавме златото како најголемиот ресурс во светот и ова е Dow Jones, значи тоа е индексот на индустриализацијата во Америка, кој што не е еден од најстарите и има најголем чарт за анализа, каде што јасно можеме да видиме дека кога станува збор за биткоин, циклусот е многу јасен. Имаме 3 години на bull market, кои што потоа се проследени со 1 година на bear. 3 години на bull market, 1 година bear. 3 години bull market, 1 година bear. Тоа е цел еден циклус на биткоин и во последните 12 години точно запазен во овие 3 циклуси кои што можеме да ги следиме. Понатаму допрва ќе видиме нови нормални циклуси. Со тоа што, нели, првиот не го зимаме, затоа што ова е иницијалниот каде што практично почнува, после првиот халвинг почнуваме да ги следиме овие циклуси, така речено, но како и да е, значи овие два последни циклуси од 2014 година па наваму дефинитивно покажале јасно движење на вредноста на биткоин по овој циклус и истото моментално го проследуваме и во новиот. Имавме точно 1 година bear market и сега веќе сме во така речено втората година од bull market, каде што допрва следи третата, тоа е 2025 година. За разлика од тоа, овдека можеме да видиме многу поразлична ситуација, каде што сме имале практично цели декади на bull market, па потоа сме имале 4-5 години bear market, па потоа сме имале во оваа ситуација 6 години bull market, па 1 година bear market, па повторно овдека 4-5 години bull market, па 4 години bear market. Значи гледате дека циклусите се крајно ератични и се целосно диригирани од монетарната политика, најчесто нормално на Федералната резерва на доларот, како и од случувањата во целиот свет, геополитички и макроекономски. Истата ситуација може да видиме и кај златото, каде што циклусите се масивни, но се многу долги. Можеме да видиме дека првиот циклус бил од 1970-та па до 1990-та. 20 години сме имале практично бул циклус на злато, ама потоа од 1990-та па до 2004-та сме имале околу 14 години стагнација и пад на цената на злато. За истата повторно да има циклус од 2004 до 2000, како ќе дојде дека 14 10 години, па пак да имаме стагнација од 2014 до 2019 5 години, за конечно да имаме трет циклус кој што моментално го следиме во живо. Идејата која ми е, за разлика од биткоин кој што гледаме дека има крајно предодреден и прецизен циклус, значи попрецизно од ова не може да биде, кога ќе го споредиме со традиционалните нормално пазари,
Јасно ни е дека тоа е една од главните содржини кои што нас ни се битни кога инвестираме, да имаме точно предодредени временски интервали во кои што е така речено алгоритмички предодредено дека е паметно да се купува и паметно да се продава. Вакво нешто досега не може ни да сонуваат претходните економисти, а ние го имаме на тасна, само треба да бидеме паметни и да го искористиме. Со тоа што следна работа која што треба да разговараме е корелацијата на алткоините со биткоин циклусот, кој што исто така е многу јасна. Во досегашните два циклуси, значи овој е сега малку поразличен, во претходните два циклуси кои што ги проследивме нормално на нашиот канал, дел лично ние како тим, имавме ситуација во која што јасно се следеше, значи почетокот на самиот циклус, каде што цената на биткоин расте, додека за разлика од тоа стагнира, па дури и се уште во корекција алткоините, откако цената на биткоин иницијално ќе порасне до одредени високи нивоа во новиот циклус, гледавме реалокација на овој капитал, посебно од китовите, нормално, затоа што тоа беа најголемите крупни играчи во овој пазар, во Етериум, од Етериум во големите маркет капови и од големите маркет капови во алткоин сезона, односно во се останато. И тоа јасно можеме да го видиме на овој чарт, каде што ова е доминацијата на биткоин во последните 3 циклуси, каде што многу јасно можеме да видиме дека иницијалниот дел од овој бул маркет во 2016 година бил запазен со многу висока доминација на биткоин во однос на маркет капот, што тоа значи, гледаме дека ова е процентуално околу 99% од маркет капот на криптовалутите се наоѓал во биткоин во 2016 година. За 8 месеци после халвингот, кога конечно биткоин достигнал висока цена, да имаме масивен пад на доминацијата на биткоин до под 40%. Што значи дека во целиот маркет кап, односно количината на пари која што влегла во овој пазар, од 99%, значи количината која што биткоин е зафаќал од оваа масивна количина на средства е 40%. Значи 60% паднала неговата доминација во однос на тоа колку капитал е вложен во него во алткоин сезоната во текот на 2017 година, која што е легендарна, луѓето се уште зборуваат за истата, за потоа да се случи нормално истата ситуација. Повторно, значи како понатаму се движиме во практично bear market или последниот дел bull маркетот и bear market, така се повеќе и повеќе расте доминацијата на биткоин, односно луѓето ги вадат својот капитал од алткоините кога направиле профит очигледно и влегуваме во bear market, каде што јасно е дека доминацијата на биткоин ќе расте како најголем коин кој што ќе има најмала корекција за разлика од останатите. Што се случува следно? Истата ситуација. Како влегуваме во новиот циклус, гледаме дека сме утврдиле дно на доминацијата на алткоините наспроти биткоин и што се случува? После халвингот истата ситуација. 8 месеци после халвингот, кога веќе цената на биткоин напреднала солидно, автоматски неговата доминација масивно паѓа, повторно до околу 40% и овде ќе имаме алткоин сезона, иако цената на биткоин понатаму расте. Тоа значи дека голем дел од капиталот кој што влегува на пазарот не влегува во биткоин, туку влегува во алткоини, а дополнително и оној капитал кој што веќе го имале овие големи китови се префрла од биткоин во алткоините и затоа гледаме толку голем пад на доминацијата на биткоин во однос на вкупниот капитал на пазарот на криптопазарите. Истата ситуација ја гледаме моментално, каде што ние буквално се наоѓаме пред самиот почеток на потенцијална нова алткоин сезона, за која што нормално не можеме да бидеме сигурни, но историски гледано ова ќе биде третиот циклус кој што ќе ни го потврди истото, значи циклусно 8-миот, 7-миот, 8-миот месец од неговиот почеток нов циклус после халвингот, цената на биткоин е масивно висока, моментално веќе гледаме потенцијално одлив на капитал од високите играчи, во оваа ситуација китовите, кон алткоините, иако ова е малку забавено со последната корекција, тоа не го менува фактот дека јасно се гледа почеток на овој тренд со овој иницијален пат кој што го добивме и раст на цените на алткоините, со тоа што овдека имаме и алткоин сезона, така речено во однос на доминација биткоин и алткоини, каде што се наоѓаме буквално овде. Така, со тоа што пак тоа не значи дека цената на биткоин нема да расте во овој дел од циклусот, но кога неговата доминација паѓа, а цената на биткоин расте или стагнира, автоматски имаме голем раст на алткоините. Зошто? Затоа што доминацијата паѓа затоа што голем дел од вредноста, капиталната вредност на биткоин, маркет капитализацијата, како сакате, се префрла во алткоините и на тој начин практично вие имате пад на доминацијата на биткоин, но затоа што има нови луѓе кои што постојано влегуваат на пазарот, сега веќе имаме уште побитни луѓе, тоа се институциите. Значи институциите не може да купуваат алткоини, освен Етериум,
автоматски, значи они ќе ја држат и понатаму цената на биткоин висока затоа што они постојано купуваат само биткоин. За разлика од тоа, посебно китовите моментално кога излегуваат од пазарот и влегуваат во алткоините, според оваа веќе позната шема, ништо ново, веќе видено, автоматски ние имаме пад на доминацијата на биткоин, но и понатаму цената продолжува да расте или стагнира и автоматски целиот овој капитал се одразува на алткоините. Гледате колку моментално е значаен овој циклус за алткоините, посебно со цел да се утврди правилно кога се наоѓаме во алткоин сезона. Со тоа што, можеме да видиме и друг тип на статистика, каде што се земени во предвид првите 2 години од еден циклус, и ова е така речено третата година, која што е најуспешната година, каде што практично треба ние да влеземе моментално во 2025 година, каде што гледаме дека првите 2 години, односно почетокот на циклусот, како што веќе покажаме според доминацијата и капиталот кој што првенствено влегува највеќе во биткоин, значи можеме јасно да видиме во првата фаза од 2 години дека секогаш во сите овие досега 3 циклуси биткоин имал огромен дел од практично растот, значи ова е колку голема количина на капитал влегува во биткоин за разлика од алткоините и затоа ние купувавме овде. Така, затоа што ова е делот кај што сите купуваат биткоин, ние купувавме алткоини во исчекување на втората фаза која што сега моментално треба да почне. Погледнете. Значи првата фаза, тоа е буквално фазата од 2023 и 2024 година, тоа се првите 2 години пред почетокот на онаа банана територија, односно најдобриот дел од bull маркетот, тоа е 2017 од 2018, 2021 од 2022 и моментално 2025 до 2026 година, каде што ние се наоѓаме. Погледнете, и во 2015 година сме имале во првите 2 години огромен потенцијал во биткоин, каде што истиот пораснал 6x и 89% од вкупниот капитал влегол во биткоин, за разлика од тоа алткоините пораснале 4x со само 11% од капиталот. Така, 2018-2021, првиот дел од растот 11x за биткоин со 77% од капиталот, 5x со 23% од капиталот за алткоините. И моментално истата ситуација можеме да видиме и во овој циклус, ништо повеќе од различно, само гледаме помал перформанс на алткоините, затоа и велам дека потенцијално може да го видиме најдобриот перформанс на алткоините кој што некогаш сме го виделе досега, затоа што за разлика од претходните циклуси гледаме дека алткоините моментално заостануваат. И гледаме дека во овој циклус од 2022 до 2023, така речено крајот, имаме 3x на практично биткоин со 67% и 2x на алткоините со 33%, тоа што во оваа ситуација чекаме онаа најдобра година која што е допрва пред нас, а тоа во оваа ситуација гледаме како изгледала. Значи најдобрата година во првиот циклус кој што е целосен, довела 18x за биткоин со 33% од капиталот, но 239x за алткоините со 67% од капиталот. Иста таква прераспределба на капиталот гледаме и во 2021-та, така 2020 година, така речено, каде што овдека немавме толку голем раст на алткоините затоа што имавме корекција во средината, може да погледнете и сами, и затоа сме имале 67% од капиталот, но само 7x. Затоа што имавме корекција која што буквално предизвика да се прекрши алткоин сезоната на 2 дела, да се надеваме дека такво нешто нема да имаме и сега, но повторно беше лукративно, така. Сега се наоѓаме токму во тој дел каде што очекуваме 2025 година да биде точно годината која што ќе доведе една солидна алткоин сезона наскоро и нормално последниот дел, а тоа е како циклусот потенцијално ќе биде променет со влез на институциите, гледаме постојано се зборува за тоа, ево уште еднаш да го давам собственото мислење, иако не имаме направено соодветно видео токму за тој дел, каде што не очекуваме дека ќе има промена на циклусот, односно знаете сами, од 11 јануари 2024 година ефективно имаме Exchange Traded Funds, кои што моментално го дозволуваат на институциите да купуваат биткоин од пазарот. Автоматски гледаме енормно голема количина на биткоин акумулирана од институциите. Че имаме огромен интерес, нешто што никој не можеше да го претпоставува, иако ние алудиравме на тоа и очекувавме дека така ќе биде, никој не можеше да биде сигурен за тоа. Сега го гледаме резултатот, каде што интересот е толку голем што го надминува интересот за злато за дури 5 или 6 пати од почетокот на првиот ETF на злато во 2004 година до првиот ETF на биткоин моментално.
Со тоа што можеме да видиме енормна количина на биткоин, погледнете, акумулирани во текот на повеќе од 500.000 биткоини се акумулирани до институциите до овој момент, тоа беше до 16 декември, кога го направивме ова како презентација, значи кога ја собравме, сега се и повеќе. Идејата која е? Значи гледаме една појава која што очекуваме дека ќе се случи на пазарот, односно ова е јасна појава каде што гледаме дека претходните големи играчи на овој пазар, кои што за нас беа китовите, моментално повеќе од јасно вршат ликвидација на своите позиции, како што може да видите овдека, значи ова е 10.000 и повеќе биткоини, новчаници, каде што јасно во овој циклус се гледа моментот како овие големи играчи така речено ги предаваат своите позиции, излегуваат, земаат профит и гледаме дека овие коини кои што овдека излегуваат, гледаме каде влегуваат. Се разбираме, че ова се биткоин спот ETFs, каде што јасни, би рекол, јасни играчи се Grayscale, iBit, тоа е BlackRock, ARK Invest и ова е нормално на Fidelity, значи гледаме дека се повеќе и повеќе институциите ги превземаат овие големи количини на биткоин, исто да го гледаме и во адреси кои што имаат повеќе од 1000 биткоини, каде што гледаме јасна стагнација, дури и намалување на бројката на овие волети, затоа што очигледно е дека претходните големи играчи кои што за нас се големи играчи, за нив се буквално што би рекле кај нас во веле ситна боранија, моментално се префрла овој капитал во рацете на институциите. Тоа е реалноста, значи не можеме да напредуваме во следниот циклус без да имаме институции. Невозможно е. Значи тоа мислам дека треба на сите ви биде јасно, без разлика дали ви се допаѓа или не е тука тоа дали ви се допаѓа, никаква врска нема. Значи тоа е реалноста на една отворена пазарна економија, каде што секој има право да купи и ако некој го види потенцијалот на ова, значи нормално дека ќе го искористи, а тоа посебно станува збор за институциите. Со тоа што еве го Лери Финк, јас би рекол пак не го продавајте својот биткоин на Лери Финк, но сакале ви или не, ако не го продајте ви, некој друг ќе го продаде, тоа е реалноста, но пак без капитал на институциите нема да имаме раст на криптовалутите, тоа е реалност. Значи со ритейл секторот толку потенцијал има, значи тоа е реалност. Со тоа што еве ги заклучоците кои што јас ги имам во однос на тоа што би предизвикале институциите на пазарот, не очекувам никаква промена на циклусот. Што ќе напоменам тоа, циклусот е алгоритмичен, не можат ништо околу тоа да сменат, така да се додека циклусот и понатаму е основата на биткоин, истиот и понатаму ќе продолжи да прави халвинг на секои 4 години, а искрено не верувам дека ќе им смета на институциите да имаат целосно предвидлив циклус, како што не ни смета ни нас, но останува да видиме со време, не гледам начин како тоа ќе го сменат. Потоа, ќе имаме многу поголем капитал кој што ќе влегува во на пазарот од страна на институциите. Што значи дека оние кои што направиле профит во биткоин ќе имаат многу повеќе капитал да реалоцираат во алткоините поради капиталот кој што влегува од страна на институциите. Нешто што претходно го немавме. Ние пред тоа немавме ниту цент практично од институциите. Сега имаме милиарди на дневно ниво. Така. Потоа, очекувам дека корекциите, посебно на биткоин и етериум потенцијално, ќе бидат многу помали во тек на bear market, затоа што имаме ситуација во која што овие институции не се плашат така лесно, овдека се на долг рок, знаат што представува циклус и знаат дека најпаметно е да се купува кога сите продаваат, така. Затоа и очекувам дека веќе имаме така речено старење или пак како да кажам maturing, односно созревање на оваа класа, каде што гледаме дека ваквото созревање ќе биде пропратено со многу помали корекции, како надолу, но така и нагоре. Значи па не очекувајте дека ќе имаме 100x, значи тоа е скоро невозможно, кога веќе биткоин има над 2 трилиони маркет кап, тоа е реалноста, и тоа на некој начин намалува потенцијалот за профит. Затоа и се фокусираме на алткоини кои што имаат многу по-мал маркет кап за разлика од биткоин, има многу поголем потенцијал нормално и уште еднаш, значи една од главните проблематики овдека е тоа што најголем дел од биткоините, односно најголем дел од овие капитални проекти нема да биде само биткоин, гледаме дека и етериум има свој ETF, понатаму очекуваме и многу други алткоини да имаат свој ETF, гледаме дека институциите се повеќе и повеќе се интересирани да поседуваат што можат поголем дел од овие коини. Така да тоа е проблематичниот дел кој што верувам дека нас ќе ни промени нешто многу на долг рок, но сега за сега е профитабилен за нас. Иако ова е само почеток, значи не заборавајте дека ни треба многу повеќе информации за да можеме да дадеме соодветен заклучок. Значи ова е прв циклус на институциите, не можеме да заклучуваме кога ова е само прв циклус, потребно ни е време за да можеме да донесеме соодветни заклучоци. Сега за сега ова е оној првиот дел кој што можеме да го на некој начин кажеме како свое мислење, како свој заклучок за тоа што очекуваме.
И за крај како и секогаш, значи за оние кои што го следат нашиот канал доста долго, би напоменал дека они знаат што и каде се наоѓа, но за оние кои се нови на нашиот канал би било паметно да погледнат ова видео. Тоа е видеото на врвот на нашиот канал, каде што ќе ви бидат дадени инструкции за тоа што и каде може да најдете на нашиот канал, затоа што имаме повеќе од 1400 видеа, така да има многу голема количина. Ова видео ќе ви биде водилка за тоа каков тип на материјал и каде може да најдете, додека во секој од нашите видеа во дескрипција може да најдете за што станува збор, значи каде да ги најдете содржините кои што ги барате, за да не мора да гледате целото видео. Потоа може да најдете линк на нашата Patreon заедница, значи ова е професионална заедница на инвеститори, која што моментално ни помага да го дигнеме каналот на следното ниво, со тоа што моментално имаме специјална понуда на сите оние кои што сакаат да пробаат да видат како е дел да се биде од оваа заедница, да го направат тоа 7 дена бесплатно. Значи погледнете сами, ние имаме повеќе од 300 инвеститори кои што се работуваат моментално со нас, каде што нормално први ги добивате нашите материјали, односно ова видео вие го гледате во 6 часот попладне, истото веќе во утринските часови беше достапно за нашата Patreon заедница на оваа Patreon апликација. Нормално некогаш ги добиваат овие материјали и ден-два порано, зависи кога ќе ги направиме. Со тоа што дополнително гледате колку е само активна нашата заедница. Значи моментално имаме 5-6 различни чатови на 5-6 различни теми во кои што заедницата заедно соработува, заедно разменува едукација, информации, значи се во однос на една професионална организација како што доликува. Со тоа што дополнително имате директни пораки до мене кои што јас ги одговарам прилика еднаш дневно, така да на оваа апликација можам директно да стапите во контакт со мене. Дополнително исто така овде ќе имаме уште една битна работа, а тоа е еднаш месечно ви практично правиме посебен тип на лайвстрим на Microsoft Teams, каде што директно разговараме со нашите членови на Patreon заедницата, со цел нели да имаме директно со нив конверзација, директно со нив дебата. Така да тоа е, мене кој прашувате досега 2 пати беше одлично направено, се надевам дека така ќе продолжиме и понатаму. Дополнително во дескрипција може да најдете и тоа е пристапот до нашата Patreon membership нормално. Значи овдека може да најдете Купи ми кафе и блокчейн адресите. Тоа се посебен тип на да речам дел од нашата програма, каде што сето оно што е пратено на овие блокчейн адреси заедно со оваа Купи ми кафе апликација, потоа е искористено за добротворни цели за нормално македонците ширум светот, каде што досега веќе во 2 наврати, значи сите овие донации кои што ги добивме од вас, беа инвестирани, беа доделени како прехранбена продукт донација на една црковна организација во Велес. Тоа ќе го правиме и понатаму нормално, кога ќе имаме собрано доволно средства. Овде ги имате нашите социјални мрежи, каде што можете да ја следите нашата програма и се што работиме, затоа што многу голем дел од програмата, односно нови вести, изјави и така натаму, ги објавуваме на овие социјални мрежи. Би ви препорачал да не заследите на истите, како и нашите резервни канали. Тоа се Odyssey, Rumble и Rutube, каде што моментално на Rutube одново ја аплаудираме целата наша напреден курс за техничка и фундаментална анализа, за оние кои што подоцна дошле на каналот да може да ја следат постепено повторно. Така да ви благодарам, се надевам дека уживавте и нормално се гледаме во следното видео. Поздрав од Крипто Гемиџи.